СДСМ денес поднесе иницијатива со подписите од 67 пратеници до Собранието на Република Македонија, преку која бара продолжување на конститутивната седница. Тука доставивме 67 пратенички подписи и покрај тоа што деловникот ова не го бара и не налага таква обврска за да продолжи конститутивната седница. Очекуваме Трајко Вејановски веднаш да свика продолжение на конститутивната седница на Собранието на Република Македонија и конечно оваа клучна институција како представнички орган на граѓаните на Република Македонија да почне да функционира затоа што и мора да работи и да функционира во интерес на државата. Прв чекор е изборот на председателот на Собранието, кој што ќе го трне и последниот неразумен аргумент на Иванов, кој што е должен да го даде мандатот за состав на влада на председателот на СДСМ, господинот Зоран Заев. Запрашан дали се договориле околу составот на Комисијата за избори и именувања, Спасовски рече дека очекуваат председницата да се свика координација на претеничките групи во Собранието, на која ќе се договорат за сите прашања. Посочи дека председателот на Собранието Велјановски нема рок кога да ја свика собраниската седница, но дека тој очекува и секој пратеник да биде на висина на одговорноста. Околу можниот кандидат за председател на Собранието, Спасовски рече дека ќе седнат да разговараат откако ќе биде закажано продолжението на седницата. Конститутивната седница на Собранието се одржа на 30 декември, но беше прекината бидејќи не беше обезбедено парламентарно мнозинство за избор на председател на парламентот.